Zdravo, deca. Денес продолжуваме со новата тема која што ја почнав со минатата видеолекција. Тоа е темата табеларни пресметки, односно работа во програмата OpenOffice Calc. Да ве подсетам минатиот час, само накратко повторивме она што сте го работеле во основно, основите на програмата Calc. А денес ке, оваа лекција ќе биде замислена на тој начин што ќе решам неколку задачи кои што веќе ги имате на Digital School и се разбира ке треба и вие да се ги извежбате. А во тие задачи ќе опфатиме многу работи кои што требаше да се повторат во првата лекција, не успеавме да ги кажеме. Ке почнеме со првата вежба. Вежба 1 која што се вика форматирање на Kelly, има неколку инструкции кои што треба да се направат, односно неколку задачи кои што треба да се направат во врска со форматирањето на Kelly. Да ве подсетам, за да се форматираат келиите постоеше експлицитна наредба форматирај келии која што се отвораше од тастатура со кратенката CTRL-1 и во која што имавме неколку картички во кои што има еден куп опции за различни форматирање на келијата и на типот на податоците кои што се внесуваат во нив или пак на самиот изглед на келијата. Така да ќе почнеме со ред. Значи, во задача да се вели дека во келијата А1 треба да се внеси бројот, број 1.589.256,26, меѓутоа во ваков облик. Во А1 јас толку кога го внесам овој број, програмата ќе ми го прикаже на овој начин. Значи, во дефолтниот формат, каде што броевите не се прикажуваат со раздел на гледарките. За таа цел јас ви е потребно да ја селектирам келијата, да ја отворам, да го отворам прозорецот за форматирање на Kelly и да му кажам дека сакам да имам разделник на илјадарките и да не забораваме да се гледаат две децимални места. Сега бројот прикажам токму онака како што се бара во задачата. Во вториот пример, значи ќе се бара во келијата А2 да се внеси бројот минус 256,0. Постои опција кога броевите, кога податоците се броеви, негативните броеви автоматски да ги обојува со црвено. Па прво тоа ќе го направиме, макар да може после. Значи, ни треба едно децимално место и е потребно да бидат негативните броеви црвени. Значи, оваа подготовка која што ја направивме ќе важи само за келијата А2. Сега во келијата А2 јас го внесувам бројот минус 256, ќе притиснем на Enter, се прикажува во оној облик како што е прикажен во задачата. Понатаму, во B1 треба да се провери во кој ден од недалата сте родени. Да ве подсетам од минатиот час тоа го погледнавме кратко, значи потребно е келијата да ја форматирате како датум и при тоа да го изберите форматот на датумот кој што ќе го прикажува името на денот. Тоа може да се направи пред или после, се едно е. Јас себе, например, ќе внесам некој датум, да речиме 25.12.2004. И сега, кога ќе ја селектирам келијата, ќе го отворам прозорецот за форматирање. Препознато е, се препознава дека се работи за датум, меѓутоа потребно да избериме еден од овие формати во кои што се гледа името на денот. Кликаме во ред. Се подсетиме дека ова значи дека келијата не е доволно широка за да се прикаже. Оптимално ја разширувавме келијата со тоа што кликавме со двоен клик на крајот на името на колоната. Еве овој датум, што јас сега случајно го избрав, се бил во сабота. На истиот начин, во наредниот во наредната задача се бара во кој ден од делата ќе се падне 31.3.2025. Значи јас можам да го ископирам, да ја ископирам оваа келија, со копирањето јас фактички ќе внесам нов датум, меѓутоа многу ми е важно затоа што кога копирам со рачката за автоматско пополнување, се копира и форматот на податоците кои што внатре се внесуваат. Така да сега само ќе го внесам овој нови датум 31.3.2025 и ќе видам дека тој датум се ќе се падни во иднината во понеделник. Во келите C1 и C2 треба да ги форматираме како валути. Значи, освен броеви, датуми и текст кои што до сега ги спомнавме, можно е податоците од келијата да бидат форматирани како валута и да се вршат математички пресметки.
са тие валути. Тоа е многу погодно за некои сметководствени програми каде што е потребно да се вршат пресметки со некакви износи од некои фактури. Значи, во килијата C1 треба да ја форматираме за да се прикажува како англиска фунта и ова износот 100,50. Јас можам да го внесам прво износот, а потоа да ја форматирам килијата, може и да биде и обратно. Значи, од форматира келија, ќе изберам currency или валута, и сега треба во форматот да ги побарам англиските фунти некаде. Се надевам дека ќе ги најдам. Мислам дека се под еврата. Еве ја. И две децимални места. Кликам во ред. Килијата е форматирана на овој начин како што е прикажано во задачата. Следното во C2. C2 ќе ви го оставам сами. Значи, потребно е да се форматира валутата како македонски денари со тоа што ќе имате три децимални места. Во D1 вика да се внесе матичен број. Целта на овај пример е тоа што доколку внесувате матичен број кој што започнува со 0, калк го препознава како број и нулата ја брише. Например, ако некој е роден на први, да речеме, први март 2004 и сега 12 еве. Кога ќе притиснете Enter, прво, се прикажува некој си чуден облик на број, тоа е експоненцијален облик на број. Значи, доколку ја побараме латката форматире кели и избериме да биде број, во овој случај ќе мора да го форматираме, да ја форматираме килијата како текст за да може да се прикаже бројот со нула на почетокот. Значи, прво ќе ја форматирам килијата како текст, значи во категоријата ќе избериме текст. Сега може, доколку на бројот на почетокот му додадеме нула, таа нема да се брише. И на овој начин обично се прикажуваат матичните броеви. И уште процентот, само за да можеме да видиме дека податоците во килијата може да се форматират и како проценти. Че имате процент, или пак може да ја внесите, да го внесите бројот и да го додадете од тастатура знакот за процент. Што заложително ќе се внесат децималите, децималните места, две децимални места кои што може да ги исклучите, ама повторно ќе треба да ја отворите килијата форматири кели и пришто ке децималните места кои што по дефолт се 2 ќе напишете да бидат 0. Ова беше првата вежба. Одиме на наредната вежба 2, каде што се зборува за брзи функции. Calc и Excel имаат така наречени брзи функции, односно некои често користени функции кои што може да ги искористите за да погледнете некои си меѓу резултати. Некоја табела. Оваа табела е однапред подготвена, значи внесени се некои келии. Сега се бара во келијата H1 да се прикаже сумата на келиите во првиот ред. Може да внесуваме вистинска функција, ама за тоа ќе зборуваме на редниот час. Брзите функции може да ги најдете на дното во оваа статусна лента. И овде каде што пишува во моментот сума еднакво на 0, затоа што келијата која што е селектирана нема ништо во неа, затоа резултатот 0. Значи, потребно е да ги селектираме келиите кои што ни се потребни и веднаш забележуваме овде во кај брзите функции дека резултатот е 21. Значи овде во H можам да напишам дека сумата е 21. Сега ни се бара просек, ама од келиите во вториот ред, значи во овој ред. По дефолт ни ја прикажува сума, меѓутоа доколку кликнеме со десен клик, тука ќе ни се покажат сите брзи функции кои што ни се на располагање. Така да, ако кликнем на просечна вредност, јас ќе видам дека просекот е 17.5 од келиите кои што се селектирани. Значи, овде внесуваме 17.5. На истиот начин, вие ќе си ги направите и максимумот и минимумот. Сумите на келиите од секоја колона во келиите A6, B6, значи сума на келиите од секоја колона
исто како и до сега, претходно требаше да ги селектираме, да видиме дека да избериме сумата, во овој случај овде 7, и на истиот начин ќе треба да се прикажат и останатите. Уште во H6 да ја покажам сумата на сите броеви, значи ќе ги селектираме сите бројки од A1 до F4 и во H6 ќе ја прикажеме сумата, таа ни е 312. Значи H6 312. Остатокот кој што јас го прескокнав, ќе го пополните вие во изработката на вежбата. Одиме на вежба 3. Вежба 3 е интересна вежба со автоматско пополнување. Автоматското пополнување кое што го покажав претходниот час со користење на рачката боде за пополнување е само еден мал дел од оно што го нудат програмите за табеларни пресметки при олеснувањето на пополнувањето на келиите со голем број на податоци. Сега овде ќе ги видиме речиси сите опции кои што се нудат. Да видиме, во колата А се барат да се внесат парни броеви од 12 до 48. Рековне во калот, доколку внесите еден број, рачката за автоматско пополнување ќе инкрементира за еден. Доколку има поинаква разлика, треба да ги внесите првите два броја. Значи, јас ќе ги внесам 12 и 14, ќе ги селектирам и влечам додека не дојдам до 48. Колата Б да се внесат броевите вика од 500 до 20 со чекор минус 40. Значи, ако е чекорот минус 40, вториот број ќе треба да биде 460, значи разликата да биде минус 40. И потоа влечиме додека не дојдеме до 20. Во колоната цена се внесе датумите, почнувајќи од 10.04.2020 до 10.05.2020, рековме за кај датумите, доколку сакаме да се променува денот за еден, тогаш е доволно да ја користиме рачката за автоматско пополнување без внесување на втор датум. Така да влечиме надолу, еве не мора да влечиме до 10-ти, нека биде до 5-ти 5-ти 2020. Во колоната C да се внесе датумите на сите вторници, почнувајќи од 9-ти 4-ти, па до крајот на годината, 9-ти 4-ти 2020, мислам дека не беше вторник, грешка имам тука, како и да е, еве од 14-ти 4-ти, денеска е вторник, до крајот на септември, наредниот вторник, ќе биде по 7 дена, значи наредниот вторник ќе биде 21.4.20. Нас ни се потребни две вредности за да може понатаму да не бего до крајот на септември. Сите ове датуми се дефинитивно вторници. Во колоната е да се внесат имињата на деновите на неделата. Сега, програмите за табеларни пресметки имаат, може да имаат готови запамтени листи со вредности. Калк сигурно има запамтено листата со деновите од неделата на македонски и месеците од годината на македонски. Така да ако јас напишам, на кирилица се разбира, понеделник, тој ќе препознае дека овој збор е дел од листа и ако ја искористам рачката за пополнување, забележувате, тој ми ги повторува, значи ги пополнува автоматски сите денови, останатите денови од неделата. Истото ќе важи и за месеците од годината и тоа може и во скратен облик или пак во цел облик. Еве ако јас напишам само Јан, ќе ги напишиме, ќе ги пополни калк автоматски сите останати кратенки од останатите месеци од годината. Ова ќе го, за да го покажам ова како е направено, на точка да број 6 ќе се врати малку подосно, одиме на точка број 7 кај што вика креира собствена листа со имиње на месеците на старо македонски јазик и пополни ја колоната Г со таа листа. Значи во точка 7 треба да направиме собствена листа. Во алатки опции се наоѓаат веќе готовите листи. За да внесиме нова листа треба да кликиме на нова и да ги напишеме елементите еден по друг или пак јас ќе искористам да копирање од овде, за да не ги пишам овие 12 називи на месеците. Значи, одиме на алатки опции, кликам на нова листа и ги вметнувам. Кликање на додај, тие ми се појавуваат овде како еден по еден елемент. Кликам во ред и би требало листата да биде сега активна. Еве да пробаме со, да речеме, со сечко, тоа е втор месец, односно февруари, меѓутоа треба од тука да продолжи понатаму и ги пополнува останатите месеци
от годината, според доста от които ги имате в листата. Ке се вратим назад ке 6, аз малко кови колони ми ги смешав, меги това нема, не е проблем, около F треба да се попълна степените на броят 2. И сега, за автоматско попълнување, освен рачката за попълнување, постои и една наредба за попълнување, која ще се наоѓа во делот уредување и попълни, која што има еден куп опции. Тука може да попълнуваме не само линарно, туку и прогресивно, како што во овој случај, треба да попълнуваме степени на број 2. Значи, треба автоматски нас да ни попълни програмата 2, па 4, па 8, па 16, 32 и така натаму. Значи, сите степени на 2, од 2 на 1 до, во случај, до 2 на 16. За таа цел, ќе внесиме еден број, значи, тоа е број 2, тоа е првиот број, и потоа ќе селектираме овде, треба 16, кели, јас селектирав повеќе, но не е важно. Одиме во уредување и попълни, серии. Значи во серии ни се отворено прозорче во кое што имаме тип на серијата, кај нас не треба да биде линеарно, тука треба да биде прираст, и зголемувањето, фактички е на кој степен треба да биде, зголемувањето ни е 2. Ако кликнем во ред, ќе се пополнат сите селектирани кели кои што беа со степените на 2. Нас ни требаше до 65, 536, така да овие можеме да ги избришеме. На овој начин може, че освен линарно и со одреден прираст се пополнуваат вредности во некои келии. Останатите ќе ви ги оставам вас. Повторно се во врска со датуми. Е уште во колоната Х. Ова е, да речем, повторно треба да го правиме со прираста. Деветката ќе ви оставам сами. Значи имате 29 февруари оваа година. Наредната ќе биде 29 февруари 2024. Ќе ги селектирате двете и ќе ги добиете само годините, само датумите во годините кои што имате 29 февруари. А за Х ќе го покажеме, ќе почнеме од 10.4.2020. Ќе селектираме повеќе, тоа се наоѓа во редување пополни, повторно во серија. Нас не треба да се менува само месецот. Значи да биде истиот датум, 10-ти, ама во месецот. Тоа е ова веќе селектирано. Доколку сакаме да се менува годината, ако кликнем на година, ќе се менува 10.4.2021, 10.4.2022 и така натаму. Ако кликнем на месец, ќе се, и ако зголемам за еден, значи секој нареден месец, ќе се прикажува. Еве го, значи 10.5, 10.6 и така натаму. Се продолжува секој 10 во секој нареден месец, додека имаме селектирани келеи. Ова беше вежба 3, одиме уште на вежба 4. Вежба 4 е кратка и едноставна, ка направи календар за месеците мај, јули, септември, октомври по примерот на сликата. Овде во примерот на сликата е направен календар за април 2020. Значи ние треба да направиме за мај, ја ви јас ке направим за мај 2020, да се подсетам овде, значи 1 мај е во петок, тоа само ми треба, друго ништо. Ке ја тргнам ова сликава малку понастрана. Значи прво, што ке направиме, во деновите во неделата, како онде, кирилица, само малко, значи понеделник, доволно е понеделник, со автоматско пополнување ќе ги однесам до недела. Многу ми се широки колони, значи не се како овде, а колоните може рачно да ги намалувате една по една, или пак може да го направите тоа автоматски. Со помошна оптимална ширина, и тоа не мора една по една. Значи, јас ќе ги селектирам сите овие сега колони, кај што имаме недови на делата, и ќе изберам да оптимално да стеснам сега било која од нив, тоа ќе важи за сите. Значи, еве, помеѓу C и D, ако кликнам со двоклик, гледате дека се смалија сите. Сите 7 кои што им беа. Сега знам дека први е во петок, 1 мај, што друго ми треба? Ако повлечам надесно со рачката за попълнување, ќе се пополнат овие. Знам дека наредниот петок ќе биде 8 мај. Селектирам тоа. И можам да повлечам надолу до 29. Од овде со рачката за попълнување, одам надесно. Ако ги селектирам овие две, мај има 31, да. Повторно овие две.
Доволно е две од овие да селектирам за може да се намалува на назад. Повторно две од овие за да го намалам натамо. И календарот ни е речи си готов. Сега треба само да поставиме рабови. Ке поставиме рабови, ке ги селектирам сите, од овде избираме сите рабови. Неделата е да ја прикажува со црвено, избулдирано, еве булдирано, еве ознаката на бојата на фондот. Црвено и што ни треба да ги спојам овие келии. Има една опција за спојување на келии на менито тука. Да ги порамнам централно и да напишам, се извинувам, тука.